Привршува го денешнава жетва на пченицата и јачменот. Приносите во зависност од местоположбата на површините, како и од примената на необходните агротехнички мерки, солидни. Во просек околу 3000 килограми од хектар кај пченицата и 2800 кај јачменот. Во моментот додека се уште се собира родот, жетварите се преокупирани со цената која за пченицата се движи од 6,5 до 9,5 денари по килограм, односно во просек околу 8,5 денари. 8 денара пченица, 12 денара 30 плевата го продават. На што значи тоа? Еве млиновете. 30 треба напротив да бидат помалку од житарицата. Па стоката по-осигурани него да го продаваш. Поради ова, многумина нема да ја продават и ќе ја чуваат за собствени потреби за размена за брашно или за исхрана на добитокот. Ја ќе ја расипам, у река нека изјадат пилиња во што летат, а не ја дадам за тие пари. Како да ја дадам кога житото, сега пченица ја дадам од 6 до 8 динара, а љупката после ја купувам 12 динара. Која логика е таа, молим те? Млинарите сега начекаа живот, да ти кажам право, дека кастрет како сакат. Според Евтим Шаклев од Асоциацијата на земјоделци во однос на цената, дел од земјоделците се задоволни, дел не се. Инспекцијските служби се на терен и си го завршуваат својот дел од работата, односно ја одземаат откупената пченица од страна на нелегалните трговци. Земјоделците ја поздравуваат владината мерка, дополнителни 6000 денари подршка за хектар и ќе ја користат сите чии рот е пријавен. Втората мерка пак, складирање на вишокот лебно жито во силосите во Прилеп и жито Вадар со 80% државна подршка се очекува, рече Шаклев, да ја искористат поголемите производители, финансиски помокните, кои ќе можат да го одложат продавањето и да чекаат по висока цена.